Видно возбудени со мислата дека и за нив Бадник ќе е празник како и за сите, Трајче и Јорданка Петровски од штипската населба Караорман денес го примија хуманитарниот пакет од Бадникови поворки. Значи, има организации што за, ете, со помали пензии, тие што се да помогнат. На мене ми добро дојде беше ланскиот пакет, ова е исто така. Помош на тие што немат, тие што се малку позападнати, помош голема. Возбудата кај Трајче кажува повеќе отколку зборовите на благодарност за нивниот крпен пензионерски живот. Па, не може да кажам благодарен сум. Многу голема помош е тоа. Колку да е, ќе помириш па 20 дена. Во меѓувреме, организацијата Бадникови поворки ги подготвуваше останатите пакети за други семејства чија судбина ја делат како Петровски. Се собраа околу 50 пакети со нерасиплива храна и уште толку детски пакетчиња и пакети со облека, хигиенски средства и играчки, собрани од хумани граѓани и од штипската бизнис заедница. Пакетите се дистрибуираат денес до семејства на кои помошта им е неопходна. Со нив е и активниот хуманист штипјанецот Благој Мијалов. На кој начин тој ги лоцира семејствата на кои им е потребна ваква помош? Претежно одам преку социјалните мрежи, морам да го спомнам Али Февзи од Скопје, која е една голема организација за помош на ранливи категории. Помошта за социјално загрозените семејства не завршува сега. Како што велат од Бадникови поворки и Мијалов, акцијата трае преку целата година.